на 15. Абе, ти слушаш и пет пати ти викам, не можам да дојдам, у секој момент треба да ми дојде министерот у посета, како? Па не сум ја крив што у партија нема кадар, бе. Па ја сам ли дојдов тука, од партија ме партија? Ама не ми збори такви глупости, сега молим, не сакам да разговарам на таа тема, утре ќе се разбереме. Копај, бе, ти копај. Абе, батка, бе, плескавица ми фати рука, не можам да дам душа, бе, шо да умрам, шо да правам? Море, копај, бе, ќе дојде министерот, шо ќе видиме, 2 метра на 2 метра дупка. Господине, се извинувам. Шефицата сега ми рече да ви кажем, има нови 65 милиони. Не сега, бе, Торко, после, бе, не сега, министерот кој ќе дојде, бегај таму, ајде. Хеј, ништо не разбрате. И кажи му таму на тие малиот, стално го грешат текстот. По 2,5 милиона вика, ќе каже 25 милиона, нека вежба таму. Добро. Ајде. Кај ме наместие мене тука? Шо дремиш, море? Абе, батка, бе, не, шо да правам, бе, ќе рикнам, бе, човече. Ево, иде, копе, копе, ајде, ајде, ајде. Добар ден. Добар ден, господине министре. Е, тоа е, како што гледате, најбитната работа. Седните, господине министре, седните. Не, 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 седни ти си. А, не, не, гости сте ви. Ма работи ти домаќин, седни, ќе клекнем, ајде. Седни ти, ја, нема. И што викаш така? Јас се извинувам. Господине директоре, шефицата ми јави, има нови 65 милиони евра од Германија. Браво. Кажи ти, ќе се јавам за пола сат, да ќе запишеш таму на телефон. Добро. Ете, тоа е, господин, нови инвестиции, нови инвестиции, влагаат 65 милиони евра. Како влегов како министер, еве, сега овој ми јави од Австрија имало 80 милиона инвестиција, ако ти се. Господине директоре, се јави од Австрија, ми праќаат инвестиција од 2,5 милиона евра. Колку? На, 25 милиона. 25 милиона, господине министре, 25 милиона евра. Ви сами сте сведок. А момчево што копа? Лапсус лингва, бе. Не, господине, значи ние сега работиме покрај тоа што грабиме со крупни чекори напред, почнавме и дубински. И идеме паралелно и од лева и од десна страна. Која страна ќе ни биде позгодна за влез во Европа, од таму ќе влеземе. Дали ме разбирате? Како не, бе, како не? Ти, дечки, како иде ти? Ова за колку минути го копаш ова? За Па добро, господине, па еве ова јас сам една недела. Толку. Како? Па еве, како бе, една недела, не, бе. Немој бе, абе, како една недела. Па ја да му писнем сега, денеска само од тука, метро има да ископам од тука до, знаеш до каде тука? Од тука до До Арачиново? Да. Ама Арачиново, Арачиново има метро. Да му писнем од тука, со тисучи метра сам има да ги копам, бе, море. Господине министре, извини, вака, мислам, не е ништо лично сега. Тебе тоа ти е професија, ти копаш цел живот. Јас што да правам, дипломиран економиста, немам хват, немам техника. Диплом. Кој ти е крив кога си го грешал партијата, мислим? Не, ќе копаш. Ма пројде, молим те, за да не кажуваме лоши зборови. Копај тука и викаш така за инвестиции. И така да. К15!